Над 1000 матуранти се пријавиле во првиот уписен рок на Штипскиот универзитет Гоце Делчев, информира денеска за телевизија Стар проректорот за настава Мишко Џидров. Во системот имаме моментално над 1000 пријавени кандидати во првиот уписен рок, а во однос на доставените документи и оние кои што ќе ги рангираме, можам да кажам дека имаме зголемување повеќе од 20% во споредба со минатата година. Традиционално, Медицинскиот факултет најпривлечен за идните бруцоши. Најмногу е, како и минатите години, е на Факултетот за медицински науки, конкретно општа медицина, но и другите насоки на тој факултет има зголемен интерес оваа година. Голем интерес за студирање на УГД има и кај кандидатите од странство. Има интерес, значи постојано сме во комуникација, пристигнуваат голем број на мејлови секој ден од студенти кои што се од странство, се интересираат за нашите студиски програми и на македонски и на англиски јазик. Универзитетот предвидел уште два уписни рока. Вториот уписен рок е 4 и 5 септември, а третиот е 17 и 18 септември, со тоа што со третиот уписен рок таму привршуваме пред почетокот на првиот академски час. Освен овој, универзитетот во октомври подготвува уште еден, овој пат интерен конкурс за упис на студенти. Тоа е интерен конкурс кој што го развивме во соработка со невладиниот сектор и со барањата на нашите студенти, а тоа е да се помогнат оние некои ранливи категории, така да покрај оние семејства кои што имаат по еден родител, починат родител, ние додадовме категорија и на студенти, двајца студенти на Универзитет Гоце Делчев кои што имаат минимални примања, гледаме да се прошири овие категории, да опфатиме што можно повеќе ранливи категории, да ги помогнеме во нивното студирање. Прелиминарните резултати за запишаните бруцоши ќе се објават во понеделник, а конечните од 1 до 3 септември. Инаку, вкупно слободни места на УГД за оваа студиска година се 2988, од кои 820 за воредно студирање.